Се почесто македонците изминативе години ја користат предсезоната за летување. Токму затоа сметаме дека е погоден период да поразговараме на темата македонските туристи помеѓу можностите и очекувањата. Со првиот човек на Стопанската комора за туризам на Македонија, господинот Ѓорги Врчков, кој е наш гостин во студиото на телевизија Нова или во информативниот преглед. Добро дојдовте и официјално. Добар ден и добро ве најде. Кога најчесто се појавува незадоволството кај туристите? Туристите секогаш очекуваат во тој период од годината, кога одат на одмор, да уживаат и да направат нешто најдобро за себе, затоа што генерално работат во текот на сезон, на годината, и сакаат тие неколку дена да ги искористат во најголемо задоволство. Но сепак не секогаш очекувањата на туристите се исполнети кога ќе стигнат на самото место кое што си го избрале како дестинација. Што покажува во искуството? Кога се најчесто негативните реакции и причините за незадоволство? Генерално негативните реакции се во првите моменти кога туристите ќе пристигнат. Нивните изморени од патот, нормално, очекуваат веднаш да видат нешто прекрасно, како што им го покажа да туристичките агенции на сликите. Но сепак, првите неколку часа од пристигнувањето се најкритичните за туристите или да се откажат, односно да се разочараат целосно од одморот кој што ќе го имаат, или полека да се привикнат на она што го добиваат и да го споредат со тоа што им го нуделе, односно што им го ветувале туристичките агенции во моментот кога го бирале својот аранжман. А кои се најчесто лажните ветувања од страна на туристичките агенции? Најчесто, обично, не би ги нарекол тие лажни ветувања. Тоа е малку круто, повеќе извртување, односно филување на вистината. Најчесто е тоа во однос на растојанието од апартманите кои што ќе ги добијат туристите до самата плаж. Обично тоа може се мери, може да се измери тоа. Од далечината од 50 метри може на 500, да. Така. Тоа е она што туристите најчесто се многу нервозни кога ќе видат, па зарем ние ќе треба да патуваме сега пешки да одиме по половина час или 15 минути, а нас ни беше ветено во туристичката агенција дека ќе стигнеме, дека самиот апартман е на 20 или 50 метри од плажата. Така, не смееме да ги заобиколиме и сместувачките капацитети. Да, секогаш туристите ги гледат, кога им ги покажуваат аранжманите во туристичките агенции, а гледат прекрасни слики. Значи, убаво средени соби, кревети наместени, купатила кои што се средени со сите потреби за нормално функционирање на луѓето. Но кога ќе пристигнат, не секогаш, често се случува дека навистина тоа се тие апартмани кои што им се покажани, ама дали хигиената не е како што треба, дали постојат веќе некои оштетувања во опремата на апартманите. Така да тоа е она што исто ги одбива туристите и ги разочарува, односно го упропастува задоволството кое очекуваат да го имаат во текот на сместувањето. Така. Еве, нема да навлегуваме дали станува збор за изострени критериуми од страна на туристите, преголеми барања или условно лажни ветувања, меѓутоа факт е дека незадоволството го има секоја година. Како да се надмине воопшто конфликтот помеѓу туристите и туристичките агенции? Па, нормално е, покрај, како што викаат, од 200 луѓе има 300 различни карактери. И секој има свој потреби, секој има свој желби и двајца, односно и повеќе луѓе кои гледаат иста работа, нормално поинако ја перцепираат. Така. Сега, тоа зависи само од нивото на толеранција на туристите, колку се спремни да ги толерираат тие несовршености, би ги нарекол, во однос на сместувачките капацитети. Како што рековте, кои се тие конфликти и како да се надминат конфликтите, самите туристи при изборот на аранжманот треба да обрнат малку повеќе внимание она што им го нудат, дали на вистина е тоа. А во однос на растојанието, она што го спомнав на почетокот, во однос на растојанието на самиот сместувачки капацитет од плажата, затоа што зборуваме за летни аранжмани, каде што сите сакат да бидат што поблиску до плажата, до водата.
во денешно време на развој на комуникациите, на развој на интернетот, можат буквално туристите да си ја видат избраната дестинација, односно избраниот капацитет, да го видат и на интернет, да го видат и на мапи, да точно се сите означени. Нема веќе некој капацитет туристички, некои апартмани или хотели кои што не се означени на Google Maps или на други интернет мапи. Така да точно може да знаат прво каде се наоѓа тој капацитет сместувачки. А после треба добар разговор со туристичките работници да прашаат баш за сите предности и недостатоци кои што ги имаат самите апартмани. Зборуваме повеќе за апартманите. И да ги запознаат со нивните потреби, нели? Секое семејство или индивидуално, да, генерално, имаат различни потреби, така? Така. Сепак мора да се земе во предвид дека цената е доста висок критериум во однос на квалитетот на сместувањето. Нормално, нашите туристи сакаат да платат за многу малку пари, како што ги има, гледате сега на почеток на сезоната, за 40-50 евра сместување за цело семејство, односно по човек сместување, со превоз до дестинацијата, што е навистина дури бесплатно. И обично тогаш најмногу се случува туристите да се жалат на почеток на сезоната, кога уште дури ни дополнителните содржини не се разработени. Не се кафанчињата, ресторанчињата, уште тогаш ги отварат. И туристите доаѓаат на некое туристичко место, условно речено, кое што уште не е заживеало како што треба. Посебно кога ќе се комбинира незадоволството од некој дел од сместувачкиот капацитет, нормално тогаш се најголемите реакции. Доблеста на туристичките агенции тоа некако да го амортизираат, односно на почетокот при изборот на самиот сместувачки капацитет да му ги предочат на туристот сите тие предности и недостатоци на самиот сместувачки капацитет, самото туристичко место и дури и самата плажа, која што е заради тоа што имаше доста и жалби и критики на квалитетот на песокот, на плажата, на морето, на трева која што има во морето. Така да, нормално е дека секогаш ќе има незадоволно. Колку и да сака некој да се труди да ги задоволи сите. Так. Како што споменав и во најавата, вистински тренд е летувањето во предсезона, во послесезона. Дали се должи на цената се тоа или може би на климатските промени? Па и на едното, и на другото. Нашите туристи во последно време се навикна да си ги искористуваат своите одмори на почеток на сезоната и на крај на сезоната. Од две причини. Затоа што двојно подолго време можат за исти пари да летуваат, а од друга страна времето, односно климата е многу попријатна на почеток на сезоната и на крајот на сезоната. Не постојат оние горишти, никој што дури скоро никој не може да ги издржи во текот на месеците јули, август, каде што луѓето обично или се во климатизирани простори, или се цело време на плажа излегуваат, влегуваат во вода. Така да, нашите туристи, многу е добро тоа што дури и се проширува, се продолжува туристичката сезона. Ете, гледате во нашите туристички места, почнува се, веќе е почната сезоната, иако времето не е добро за капење, за во вода да се влегува. Како председател на Стопанската комора за туризам, колку сте задоволни од бројката, генерално спомнавте, меѓутоа од оние што веќе имаат уплатено аранжмани, постои ли интерес кај македонските туристи? Да, како што реков, значи... Ако нели утрото се познава денот, каква сезона ни предстои? Се надеваме дека ќе биде подобра сезона од предходните сезони, а почетокот на сезоната покажа дека голем дел од предсезонските капацитети се веќе скоро целосно пополнети. И доста голем дел од капацитетите на крајот на сезоната, значи во месец септември, се веќе резервирани. Така да се надеваме дека и во она врвната топ сезоната што се вика, дека и тие капацитети ќе бидат закупени. Ви благодарам за гостувањето во вестите на телевизија Нова. Ви благодарам и вам. А ние продолжуваме за кратко.